Почитуван премиер на Република Македонија, господине Зоран Зев. Кондерува баштијета. Почитувани граѓани. Денес сме тука заедно да испратиме силна порака на неопходноста од овој процес, што се очекува да се заокружува со референдумот и гласањето на истиот на 30. септември, која нашата свест како граѓани, меѓутоа и како родители и соседи, ќе има поцелосна смисла, затоа што нашата заедничка татковина Македонија конечно ќе се вброи во семејствата на цивилизирани народи како во политички и економски аспект, исто така и во безбедностниот аспект. Заедно со премиерот Заев, ние денес јавно го изразуваме нашето убедување дека 30. септември е пресветница која на нашето патешествие како држава му дава поголема динамика. Меѓутоа, тоа не може да биде можно да се реализира без меѓународна афирмација на нашите искрени напори да станеме и ние дел од глобалните процеси на безбедноста и економската и социјалната благосостојба. Читетарот е мачонис, дуета шенен трудештатори си дит фесте на календари не тире. Прасије се несиш од лиде си штет, по химни не поктере, но не поку влерат хумане, јам пит реферимите дита жвенимеве, сина пляни блокали, а што е денат на дркомтар. Ктире дитве, патон шум ми са фирм на тендрат на дрюшмито вендосис, репресим тје, да не дитат не виим, те јеши на се двоумат да кажат да на еврот интеграцијските процеси на земјава. Ние можеме да разбереме некој политичар, може би, поради лични причини е против овие позитивни процеси. Меѓутоа, ќе биде непростливо заложник на овие лица да бидат уште повеќе луѓе, т.е. граѓаните. Затоа, тука сме да ги охрабриме нив, да дојдат со нас, затоа што така ќе го направат вистинскиот избор. Тие ќе изберат перспектива на место изолација, ќе изберат развој на место стагнација и дефинитивно ќе изберат да живеат во држава која многу брзо ќе биде под чадорот на колективните вредности на безбедност, економски и социјален просперитет. Вендими против тем по армарис. На историјските околности помеѓу народите што имаа одлучено да живеат токму тука и нашите генерации, каде припаќаме јас и премиерот, сме свесни за заедничките напори за нашата држава да ги надмине сите внатрешни и надворешни предизвици со цел еден ден да излеземе пред цивилизираниот свет што подостоинствени. И тој ден, драги мои сограѓани, доаѓа. Со референдумот имаме голема шанса за потврдување на нашата мудрост, за посветла иднина, додека сите тие што се уште се две умат, им вериме, приклучите се на големиот победнички карван, на европската кауза, затоа што тоа е единствената кауза која носи повеќе можности за нашите деца, повеќе можности за нашите пензионери, за нашите стари сограѓани, повеќе приходи за нашите работници и дефинитивно поголема перспектива и развој за сите нас како поединци, за сите нас како граѓани и воеднаш и за нашата заедничка држава. Ако во оваа земја, наша заедничка држава уште од независноста во различни периоди имало прашање што не делеле или пак сме имали различни ставови, сепак, членството во НАТО и во Европска Унија останува коезијата не само на меѓуетничката, туку и меѓупартиска, меѓуобштествена и меѓуверска коезија за заедничка перспектива. Затоа, полноправното членство во НАТО и Европска Унија биле, се и ќе останат наша стратешка определба, определба за која секогаш сите граѓани
сите политички чинители кои ја уживале довербата на граѓаните без оглед на разликите, секогаш биле сплотени едногласни. Во изминатиот период постигнувањето на посакуваната цел се чини како да постојано ни се измокнуваше од рака, се чинеше блиску, за потоа повторно да исчезне од хоризонтот. Меѓутоа, сега е доедено вистинското време сите заедно, масово, храбро, да тргнеме на ова заедничко патување кое ќе не доведе до посакуваната цел, затоа што таа сплотеност не прави да ја чувствуваме поблиску силата на глобалните интеграции, каде ние како држава, како граѓани, со сите наши вредности, особености и тежелења, треба секако да бидеме присутни. Велам дека сега е доедено време за реализација на овој речиси 30 годишен ангажман за членство во НАТО и Европска Унија. Актуелната власт со јасно реформаторски курс и сите државни институции работат во духот на препораките за и сугестиите на Европската Унија со цел на крајот на јуни следната година да бидеме подготвени за отварање на сите поглавља за членство во Европската Унија. Меѓу земјите што се надеваат на членство во Европската Унија, Македонија е со најголеми можности. Како што ви е познато, Македонија во рокот една година се очекува да заврши процесот за процена на исполнувањето на реформите или па како што се нарекува процесот на скринингот. Односно овај процес треба да заврши пред почетокот на преговорите за членството на земјата во Европска Унија во јуни идната година. И многу сум убеден дека ќе успееме заедно. Не само со масовно излегување на гласање за туку и преземајќи врз себе одговорност со цел преку скринингот да се контролира и нивото на подготвеността на нашата земја за водење преговори и за водење на земјата. Компромисот што Грција и членството во Европска Унија и НАТО ја детерминира државноста на Македонија, меѓутоа и идентитетот на македонците, кои некои неретко се обидува да го оспорат и ги обесхрабрува сите оние сили и поединци кои тежнеа да ја држат Македонија вклештена во митовите од минатото. Додека сите ние заедно заслужуваме да бидеме сопатници во овој процес. Бројни се причини што ме тераат да мислам вака, но ќе спомнам само три од нив. Прво, само во држава што е членка на Европска Унија и НАТО се негуваат цивилизацијските вредности на културниот, етничкиот и верскиот соживот. Второ, само во држава што е членка на Европска Унија и НАТО никој не смее да го оспори етничкиот, јазичниот и верскиот идентитет на другиот. Трето, само во држава што е членка на Европска Унија и НАТО сите тешкоти се надминуваат преку колективната солидарност. Драги мои сограѓани, на крајот ве повикувам да прославиме вечерта на 30 септември и да подариме на генерациите по нас достоинствена таковина, таковина која нема проблем ниту со историјата, ниту пак со географијата, таковина која е заедничка и равноправна за сите нас. Мојот избор одамна е, гласам за Европска Македонија, за држава во која што ќе можеме европски да живеме, а не да тежнееме да одиме во Европа. Ви благодарам на можноста.